Ефтини еколошки градски превоз треба да биде новиот јавен превоз во Струмица. Превозот на граѓаните низ градот и населените места под општина Струмица ќе се организира со нови електрични автобуси, а цената на возен билет би требало да биде околу 30 денари. Според јавното предпријатие Струмица Транспорт, превозот е замислен да го олесни животот и движењето на струмичани, но и да се намали емисијата на штетни гасови. Искуствата покажале дека е поеколошки, поекономски исплатливо и дека е за граѓаните подобро бидејќи јавниот превоз организиран од јавно предпријатие, како што реков, не очекува профит, него на база на профитот ги намалуваме цените да може да бидат поевтини за граѓаните. Ќе ви кажам, симболична цена. Ние, нашите очекувања дека превозот во Струмица нема да биде повеќе од 30 денари, например, така е некоја прелиминарна пресметка, во потесното градско подрачје. Јавното општинско предпријатие Струмица Транспорт веќе ги распишува тендерите и планира целиот подготвителен процес да заврши до почетокот на есента, а следната грејна сезона превозот низ градот да се подпира на електричните градски автобуси. Струмица е релативно развиено место, се користат доста автомобили и се надеваме дека со еден таков превоз ќе се намали загадувањето од автомобилската индустрија. Тоа ќе се растерети гужвата со враќање и метежот на изградот, бидејќи сега луѓето немаат опција. Значи, да дојдат на работа, дојдат до било кај да завршат работа, мора да користат автомобили. Кога ние ќе поставиме јавен превоз, добиваат опција. Уствари, тоа е целиот, идејата за целиот јавен превоз е делегирање една нова услуга на граѓаните на Струмица да им се олесни животот. Цената на превозот би била конкурента во однос на она што сега им е на располагање на струмичани. Такси превозот во Струмица чини помеѓу 80 и 100 денари во градот, а поскапе до населените места. Патувањето со такси комбињата до населени места пак е од 50 до 70 денари билет во зависност од оддалеченоста на селото.